Денешното видео ќе биде посветено за споменикот на политичките затвореници кој што се наоѓа во Битола. Споменик на политичките затвореници во Битола за време на Втората светска војна. Меморијален комплекс во Битола, автор на споменикот е вајарот Александар Цане Јовановски. Комплексот е изграден во близина на Црн мост и реката Драгор во паркче на чие место за време на бугарската окупација во годините на Втората светска војна се наоѓал Централниот областен затвор. Централна претстава е монументот од бронза во квадратен облик, преку кој се доживува затворот и херојството. Сцени од садистички изживувања, бесења, синџири и приведувања, мачители и маченици, но и револуционерна школа, се дел од претставите што не оставаат никого рамнодушен. Од левата страна на овој споменик, во имитација на затворска келија, се наоѓа приземен мермерен постамент во вид на полуотворена ролна од папирус, во кого се дадени основните информации за затворот. На јужната страна, во должина на сиот простор што го зазема споменикот, подигнат е пресечен ѕид од речни камења што го символизира слободниот свет, но потсетува и на затворот. На средината, на вертикална плоча, пишува: „Тие беа камења кремени, посилни од јамките крвави, посилни од смртта, зашто народот свој го сакаа, зашто за сончевина кренаа рака.“ Стихови од наградена песна на битолскиот поет Радован П. Цветковски. Од двете страни на плочава, поставени хоризонтално, се наоѓаат 13 бели мермерни плочи со имињата на 13 борци кои биле обесени или стрелани во затворот или на друго место со основни податоци за нив.